Ќе се гради нов паркинг простор со капацитет од 60-тина возила во близина на Мало Мовче. Локалната самоуправа за оваа намена ќе го користи просторот зад времените објекти. Истите нема да се уриваат, туку ќе се отстранат само доградбите. На потекот од Мало Мовче према пазарот, каде што планираме да отпочнеме за два-три дена со рамнењето на теренот, со отстранувањето на дивите објекти што се изградени на тој дел на пазарот, односно позади првиот ред на дуќаните. Доградбите ќе мора да се елиминираат од тој сегмент и тука планираме да отпочнеме уште неделава паркинг простор за 60 до 65 возила. Тоа значи, она што го велевме дека ќе имаме уште еден паркинг простор во нашиот град од поголеми димензии, го најавуваме и сега повторно. Уште еден паркинг простор е предвидено да се направи и во центарот на градот. Секојдневниот сообраќаен хаос и сликата со паркирани возила на тротоарите ја наметнува потребата за решавање на проблемот што поскоро. Локалната власт засега не ја открива локацијата на овој паркинг, туку само неговиот капацитет. Дефинитивно ќе го олесниме паркирањето и во централното градско подрачје, затоа што паркингот ќе биде одма сместен до Малото Мовче. Со паркинг просторот ние планираме и понатаму да има уште еден, негде околу септември, октомври, паркинг простор кој што би предвиделе негде околу 36 возила би се паркирале и на тој простор, тој би требало да биде во самиот центар на градот. Меѓутоа, за тоа ќе говориме кога веќе проектите ќе ни бидат завршени. Нов паркинг простор е предвидено да се изгради и во близина на гимназијата Кочо Рацин со капацитет од 30-тина возила.